Политика. Не знам толку за политика, ама знам што е да си ретардиран. Значи, денеска што ќе го гледате на вашиот многу убав монитор е 100% ретардираност. Мислам, не мислам за моето видео сега што го, мислам за видеото сега што ќе го покажам. Значи, ова е политичар Фил Дейвидсон, тој сака да е, знаете, претседател на Америка, ова, она, но не знам дали има некои проблеми со мозокот или нешто, ама ајде. Ајде да почнеме. Let's play this bullshit. Ladies and gentlemen of the Stark County Republican Party Executive Committee, good evening. And thank you, not only for your attendance, but for allowing me the opportunity to speak. Океј, прво, сакам да кажам нешто. Овај, некако ми е познат. Не знам дали е претходно го имам видено на некои вести, ама има кажување дека, не знам, нешто пушел дрога, ова, оно. Ама видеото некако старо, така да ќе се смешат работите. My name is Phil Davidson. Уште од почетокот. And I am seeking our party's nomination for the position of Stark County Treasurer on November 10th, November of 2010, excuse me. In terms of my background, 2010. Тоа, бате. I am from the village of Minerva, where I am serving my 13th year of elected service as a Minerva Council member. In terms of elections across Stark County, I А, веселак. Значи, трошиш си го 13 години живото за да станеш нешто што нема никогаш да станеш. Сакаш да станеш, ама нема да станеш. И знаеш дека нема да станеш, ама па пробуваш. Да, значи, трошење на живот. Ама, не знам. I have represented our party twice on the county ballot in both the primary and the general election. Океј, сега почнува, сега почнува. When I ran for Stark County Clerk of Courts in 1996 and Stark County Commissioner in 2000, and I will not apologize for my tone tonight. Океј, значи, сега што кажа е дека нема да се извинува за тоа сега што ќе го праве, што, мислам, всушност што ќе говоре. Гледај го видеото. Знам што следува. I have been a Republican in times good, and I have been a Republican in times bad. И фацата дека што застана. О. Океј, мислам дека мај не треба да е некој што сака да стане претседател, туку некој што сака да коментира на WWE. Ова е тука The Rock, Dwayne Rock Johnson, motherfucker. Albert Einstein issued one of my most favorite quotes in the history of the spoken word, and it is as follows. In the middle of opportunity. Што беше тоа? И дали забележаш дека само врте се на секаде и секои 5 секунди сака да види што пише на листа, значи ништо не е запомнал што читал, Господи Боже. Excuse me, in the middle of difficulty lies opportunity. I'm gonna repeat that so I have clarity tonight. In the middle of difficulty lies opportunity. This is the opportunity we've been waiting for. Немам зборови за ова. The Stark County Treasurer's Office is a mess. It is in dire need of structure and guidance. And now is the time to seize this opportunity. Опа! Бате! О, леле, значи, не знам кој би го примал овај. Прво, речениците што ги кажува, малку се мотивирачки, очо, не знам, на таков тон ги искажува, ама нема смисла што говори, треба да и дадеш на граѓаните, значи, причина зашто тебе да те сакат, ама не знам, не се разбирам јас толку политика, не знам, вај, не знам како сака вај да успее. with an aggressive campaign and an even more aggressive campaigner. If nominated tonight, I promise each and every person in this room. Само гледај да не испаднеш како Груев, само да ветуваш работи и ништо да не правиш. I will hit the ground running, come out swinging, and end up winning. Леле, бе, мај. Абе, сакам со некој да се тепа, бе, леле. О, треба тука полиција да има. Тоа беше многу чудно. Let's send a message tonight! Само нешто. Ако јас бех на вај местото, до сега грлото ќе ми експлодираше и ќе направеше поголема експлозија од Big Bang. Не знам, не знам. Вај се дере погласно од кој да кажам, не знам. Гледам на кај некој сега. To the people of Stark County and to the people of the Stark County Democratic Party. Урима. We're tired of business as usual. Drastic times require what? Drastic measures, yes! Who said Некој ми го дополни реченицата. Не ме заебавај. Толку, толку се возбудува, леле. Yes. Thank you. Drastic times require drastic measures. We must win this election. If nominated tonight, I will win this election. And I'm gonna say that again so there's no miscommunication tonight. Леле, зашто е толку самоуверен, јас стварно не знам. Толку мисли дека ќе победе, шо до сега се шо кажа е дека он е од 1 до 100, 50 проценти нормален, 50 проценти не. Бидејќи, а може ли само да напишете во коментарите за која партија овај тука, очи стварно не знам за што говоре и кој го одбирал вај, значи, за главен лидер на таа партија, стварно ништо не знам за вај. If nominated tonight, I win! Tell your friends, tell your neighbors, tell Randy Gonzalez. А, гласот му се распаѓа ептен. Повеќе на некој дете што има, што едно влева у пубертет, значи, стварно. I'm coming. Both barrels, guns loaded. I believe in the entities and the principles of the National Republican Party, the State of Ohio Republican Party, and the Stark County Republican Party. And if nominated, I will not hide those beliefs on my march to victory on Election Day. If nominated tonight, I can guarantee with 100% certainty that what you are seeing from me tonight is what everyone outside those doors is gonna get over the next 8 weeks. I used to be an idealistic thinker. I am now a pragmatic thinker. Government may be about service, politics is about winning. Океј, ма, веќе не можам да го гледам. Значи, толку голема самодоверба, ама, јас толку самодоверба немам, еј, озбилно. Океј, мислам дека е доволно од оваа видео. Има уште неколку минути, ама стварно не ми се гледа. И да. Значи, имаме некои заклучоци. Ако сакате да станете политичари, ако сакате некогаш у животот да добиете нешто, треба да сте нормални. Ако не сте нормални, одејте на болница. Таму ќе ве поправат. Ако таму не ве поправат, нигде нема да поправат. И така да, ако не сте нормални, ако не може да поправат, не бидете политичари. Really, nigga? Да, многу добра поента. Ама како и да, фала што го гледавте оваа видео, ако сакате да гледате повеќе реакшн, коментари, видео со је, не, уште не знам како да го наречам. И да, само лајк, subscribe, share и се гледаме во следното видео. Уја!